Скопје е исклучително валкан град и тоа можеби му е карактеристика што секој кој што ќе дојде да забележува. Некој можеби нешто и ќе му се допадне, меѓутоа сите се едногласни дека Скопје е многу валкан град и сите се скандализирани. Меѓутоа причината веднаш се гледа. Во Скопје нема канти за ѓубре. Првата работа што кога ќе дојде некој странец во Скопје ќе забележи дека во Скопје веројатно дека само во центарот има 20 и нема луѓе задолжени за да ги празнат. Нема луѓе кои што наутро ќе дојдат, ќе ги сменат црните кеси и ќе го соберат ѓубрето. Тоа е една работа. Значи, јас се залагам да има Скопје комплетна покриеност со канти за ѓубре и со луѓе задолжени во кое време ќе го соберат ѓубрето. Да има мобилна екипа, тоа се мали камиончиња, во Лјубљана тоа функционира така, во центарот постојано врти еден камион и постои мобилна апликација во која што граѓаните на телефон и во Хрватска ја има таа, функционира на начин што граѓаните се обраќаат до градот, праќаат порака и го снимаат ѓубрето и ќе кажат на таа и таа локација има ѓубре. Градот мора да одговори, службата мора да одговори кога мобилната екипа ќе се врати, кога ќе помине тука да го исчисти тоа ѓубре. Ова треба да биде направено во соработка со општините, по моја проценка треба да има 2-3 поголеми камиони и уште 5-6 помали, кои што цел ден ќе циркулираат низ градот и ќе го собираат овој смет. Од кога ќе се исчисти еден дел од градот, мора да бидат исчистени и депониите во околината. Прво треба да се направи мапирање, се знае кои се невралгични места, кои се проблематични локации, каде што има лесен пристап со камиони. Најголем проблем е тука што овие кои што го изнесуваат кабастиот отпад, градежниот шут, кои што за да спечелат некои ситни пари му нанесуваат на градот голема штета. Можеби треба градот да им објасни на граѓаните да ги повика дека на нивни повик ќе дојде да го собира кабастиот отпад и шутот. Можеби е поедноставно и поевтино градот да го собира и да го носи на Дрисла, отколку да го собира од диви депонии кои што ја загадуваат почвата и водата.